Добро вечер, почитувани гледачи. Ваш термин, ново издание, 17:10. Се дружите со мене и со денешниот мој соговорник. Уште минатиот пат, значи минатиот понеделник, најавив дека ќе говориме на тема Несоница. Значи, со мене веќе во студиото е Кирил Пецевски, кој што е магистер по фармација. И со него ќе поразговараме на оваа тема, ќе објасниме што е тоа несоница, значи какви типови на несоница постојат, кои се причините за појава на несоница, дали има поврзаност со некои други заболувања во нашиот организам, што треба да преземеме, дали треба да користиме таблети за смирување, бидејќи обично нели секогаш секој од нас барем еднаш или некогаш во животот посегнал по таблета за смирување за да заспие. Меѓутоа, пред да започнеме со разговорот, прв предлагам од режија да го пуштат оној прилог кој што е подготвен за денешната тема, а потоа се враќаме во студиото да го започнеме разговора за денес. Стотини милиони луѓе во светот патат од несоница, што представува сериозен проблем на денешницата. Статистиките укажуваат на фактот дека само во Соединетите Американски држави една третина од популацијата страда од несоница, а десетина милиони луѓе редовно употребуваат лекарства против несоница. Многу луѓе стануваат и зависници од медикаменти поради проблемот со несоницата. Истражувањата кои се направени во врска со неа докажале дека најголемиот процент од причините за несоницата паѓаат на терет на стресот и стресните пореметувања, како и на дејството на психичките фактори, како што е депресијата, анксиозноста и друго. Главните психички симптоми кои ги предизвикува несоницата се поспаност, замор, пореметувањето на концентрацијата и вниманието, болки во мускулите, напнатост, загриженост, раздразливост, намалена функционалност и така натаму. Хроничната несоница постапно го исцрпува организмот, станувајќи хроничен стрес за него и го внесува во зоната наречена прегорување, инаку добро позната по своите три фази, чија крајна фаза е развој на тешки болести. Исто така, научниците откриле дека повеќе дневната несоница го зголемува ризикот од појава на срцев удар и диабетис тип 2. Од друга страна, таа самата провоцира појава на депресија на психички план, која пак натаму преку хронично присуство на кортизол во крвта предизвикува деминерализација на коските и појава на остеопороза, како и склоност кон развивање на малигни заболувања. Стресот и стресните пореметувања како причинители за несоница действуваат преку зголемување на општата напнатост и будност, но и преку десинхронизација на мозочната активност. При тоа се пореметува хронобиолошкиот часовник во мозокот, кој го штити природниот ритам на влегување во сон. На изменичното менување на нон-рем и рем фазата во сонот и излегување од него со чувство на одмореност. Од сето ова, произлегува дека основната регулација на сонот треба да се базира на регулација на акумулираниот стрес и враќање на регуларната фреквенција на мозокот при влез во сон. Со тоа би се вратил здравиот сон, но и би настанала нормализација на сите останати многубројни физиолошки процеси во организмот. Неслучајно на човекот му е одредено да спие една третина од својот живот. Здравиот сон е една од основите на здравиот живот. Токму така и ве се враќаме повторно во студиото. Здравиот сон е добар за здрав живот. Добре дојдовте, Кирил, во ваш термин за прв пат во телевизија Сонце, за да поразговараме на оваа тема како што потенциравме соница. Благодарам за поканата. Добро ве најдов. Верувам дека ќе имаме денес интересна тема за разговор, што ќе побуди интерес кај гледачите. Така, како што кажав, барем
Секој човек или секој од нас, барем еднаш во животот, ако не и повеќе, се соочил со несолница, односно да не може да заспие преку ноќ. Па, ајде на почеток првин вака да објасниме. Што представува несолницата? Дали барем макар и еднаш ни се случило во животот, тоа можеме да го толкуваме како несолница или пак треба да се случува повеќе пати во текот на неделата, месецот и така натаму? Така. Па, верувам дека поимот несолница не е непознат на гледачите. Се подразбира дека станува збор за проблем со спиењето. Како што рековте, секој од нас, односно секој човек барем еднаш во животот имал проблем со заспивање и имал несолница. Значи, таа станува здравствен проблем, односно се третира како патолошка состојба ако трае подолго време, бидејќи недоволното спиење и неквалитетниот сон повлекува сериозни последици по општото здравје на човекот и во тој случај несолницата треба да се третира соодветно, односно со медикаменти или со природни препарати. Стандардната дефиниција за несолница вели дека е тоа повторувачка потешкотија при заспивање, како и проблем да се одржува континуитетот и квалитетот на сонот во текот на спиењето и покрај тоа што имаме соодветно значи можност и услови за спиење. Критериумите по кои што се оценува дали некој пати од несолница се неколку и тие се следните. Значи, ако на човекот му треба повеќе од половина час да заспие, како ќе легне во кревет, тоа е веќе проблем, така. Се чувствува напнат, постои анксиозност кога се легнува, не може да заспие повеќе од 30 минути. Потоа, по заспивањето, ако во текот на ноќта се буди повеќе од три пати, што значи има еден неконтинуиран сон, неквалитетно спиење, се буди значи почесто и после тоа не може лесно повторно да заспие. Утрото рано станува, рано е будењето и се на се значи спиел помалку од 6 часа. Ова се значи критериуми по кои што мислам кои што ја обележуваат несолницата како една состојба која може мислам значи како што спомнав ако потрае подолго време и ако не ја сфатиме сериозно може да предизвика пред се здравствени проблеми, значи пад на имунитетот, па тоа повлекува после так. Тоа појава на други заболувања, меѓутоа има едно општо влијание врз целокупниот квалитет на животот на човекот. Так. Ајде да се обратам тука до нашите гледачи, значи говориме на тема несолница за оние кои што подоцна се вклучија, само да потенцирам мој денешен гостин е Кирил Пицевски кој што е магистер по фармација, говориме на тема, како што кажав, несолница. Доколку некој имал ваков проблем или има и сака да постави некое прашање во однос и на тоа како што напоменав и потенцирав во најавата, обично посегнуваме нели по оние таблети за смирување, колку е тоа добро, дали е добро што треба да преземе, секако дека може да се јави да се исконсултира со денешниот наш гостин. Ајде вака да започнеме, бидејќи како што кажавте, и континуитетот на сонот е тоа, односно е важно, ако нели се будиме повеќе пати во ноќта во текот на нели на спиењето и ако потешко заспиваме, веќе и тоа може да се толкува како несолница. Какви типови на несолница постојат? Каква е поделбата според што ги ја делиме несолницата на ваква или онаква? Така, постојат неколку подоби, пред се во зависност од време траењето и од причините што ја призвикуваат несолницата. Како и другите патолошки состојби, и несолницата може да биде од акутна и хронична природа. Значи, акутна е ако трае во еден краток временски интервал, максимум до месец дена. Значи, ако во тој период од еден месец патиме од несолница, значи во неколку наврати, меѓутоа после тоа состојбата се нормализира со заспивањето, меѓутоа ако проблемот трае подолго од еден месец, значи во континуитет, во тој случај несолницата е од хроничен карактер.
Е, сега според причините што ја предизвикуваат, таа може да биде примарна или иницијална која мислам е со така да кажам со непозната етиологија, значи едноставно не е поврзана со некакво заболување или со некоја состојба која директно значи ја причинува, а луѓето едноставно имаат проблем со со заспивањето, се будат неколку пати во текот на ноќта, рано стануваат утрото и потоа следниот ден се чувствуваат уморно, поспано, нели, нервозни, лоша концентрација и така натаму. Меѓутоа, овој тип на несоница не може да се поврзе, значи, со некоје заболување или со некоја друга состојба. Додека другиот тип на несоница, кој што е со позната етиологија, односно причината е позната, мислам, тука зборуваме за повеќе типови, односно видови на несовница во зависност од тоа што ги причинува, мислам, што ја предизвикува таа несовница, а причините се бројни. Значи, почнувајќи од лошите животни навики, како што е доцното гледање телевизија или работа на компјутер, консумирање на кафе или на енергетски пијалоци, никотин, алкохол, значи во доцните вечерни часови, значи во оној период кога треба да си легнеме, со овие навики едноставно го пореметуваме општо нашиот биоритам и квалитетот на сонот. Понатаму едни од најчистите причини всушност за несоница се одредени заболувања. Значи во помал процент тоа се органски заболувања, како што се заболувања на кардиоваскуларниот систем, на дигестивниот систем или заболувања на тироидната жлеза. Најголем процент од несовницата, мислам и од пациентите кои што патат од несовница, преку 50% од сите случаи на несовница се всушност пациенти со некое хронично, тоа се мисли на психијатриско заболување, значи шизофренија, депресија, биполарни расстройства, Алцхаймерова болест, паркинсонизам, нели, кај постарите лица, синдромот на немирни нози, тоа е едно психомоторно заболување, невролошки состојби како травми на мозокот и слично. Практично секој пациент, може да се каже, тоа вели статистиката, со некое психичко заболување покрај основниот проблем што го има, тој пати и од несонница, односно пореметен му е процесот на заспивање и на одржување на еден континуиран и квалитетен сон. Понатаму, причина за несоницата може да биде и функционирањето во ноќните часови, значи луѓе кои работат ноќни смени, и исто така луѓе кои што често патуваат, особено кога менуваат временски зони, еден од несаканите ефекти, нели, оној синдром, така наречен синдром на jet lag, како последица ја има токму несоницата заради менувањето на временски зони во краток временски интервал. Се чини дека имаме гледач, ајде да го вклучиме. Добро вечер, добар ден, за кого? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав на гостинци и на вас. Благодариме. Мислам, многу актуелна тема и многу темелно објаснување и многу, мислам, сигурно гледачите се задоволни од искажувањето на гостинот. Јас имам еден проблем. Мислам, имам несоница и секој вечер во 2:30 се будам. Секој вечер, како со сат, мислам, темпирано, после 4, па после 6 и преку ден ке не можам да функционирам. Инако сум интелектуалка, работам, мислам, се истоштувам преку, бидејќи, нели така, не можеш нормално, немаш нормален сон и преку ден не можеш да функционираш. Испитана сум органски, немам некои заболувања, психички исто така не. Би замолила, ако е во можност, гостинот да ми каже како е можно тоа, во точно во толку часот, например, да се будам и на 2-3 сати пак да се будам и нормално преку ден се трудам да функционирам нормално како секој човек, нормален, нели така, меѓутоа тоа толку истоштување и
трудењето за нормално функционирање, тен ми истоштва. Ако може да ми помогне, ќе бидам многу благодарна. Да бе прашаме само дали нешто сте користеле за да нели ви помогне за да заспиете? Да, бе, да. За да заспи... Не, некој пат, некој пат ке се напием се тиф, меѓутоа редко. Млеко на вечер вика да пиете, по-добро било така, мислам. Опуштава, меѓутоа тоа чисто така. Инаку, чудно е во толку часот да биде да се буди како часовник, да ви кажам. Тоа континуирано секоја вечер би се случило? Да ви кажам, скоро има едно година дена, така се истоштувам, се мачам, нешто не објасну и на лекар бесе, па за несоницата малце да се напиете средство за смирување, не би сакала да... Добро, ебе ние затоа... Така, добро, ве слушнавме. Ние затоа ја правиме оваа емисија. Имаме и некои совети, нели, како што да постапите кога имате ваков проблем. Па еве ќе му оставам на Кирил да ве посоветува што да преземете понатаму. Кирил, повели. Така, нормално дека со, значи, што се... неквалитетно спиење, односно со, ако мислам на организмот и на мозокот пред се, ако во еден полувременски период не му пружиме одмор како што треба, нормално дека во текот на денот ќе се чувствуваме изнемоштено и не можеме да функционираме како што треба. Ова се симптоми, значи, на несоница, иако можеби заспивањето е лесно, меѓутоа имаме будење во текот на ноќните часови, потоа тешко заспивање. Оно што е битно за да се, значи, имаме проблеми со одржување на континуитетот на сонот и одржување, значи, на еден квалитетен сон. Она што е директно одговорно, да кажам, за одржување на континуитетот на сонот, го имаме во нашето тело, во нашиот организам. Зборуваме за хормон кој го произведува нашиот мозок. Тоа е хормонот мелатонин, чија синтеза, односно чија продукција, доколку се наруши од разни причини, ние не можеме да сметаме на лесно заспивање и на сон во континуитетот барем 6 часа. Мислам дека тоа е оно што овде, мислам, токму тоа се случува, значи за среќа постојат, мислам, тој хормон постои во облик на, мислам, како додаток на исхрана, повеќе години наназад се користи токму за третман, значи на несоници, за одржување на еден квалитетен мирен сон. Да се, мислам, тој доаѓа во облик на капсули, тоа е суплемент, додаток во исхраната. Обично се комбинира со растителни екстракти, ќе споменеме подоцна, билни екстракти од билки како што се валеријана и маточина, кои што е познато дека има такво едно благо седативно, смирувачко и хипнотичко дејство. Така што земен во вечерните часови, половина час пред времето за легнување, тој тогаш вообичаено се продуцира во нашиот мозок, мислам, и се ослободува во нашето тело. Благо ја спушта температурата и го припрема организмот за спивање. Не опушта, не релаксира. Е сега, ако неговата продукција е намалена, ако недостасува, не можеме да сметаме, значи, за еден континуиран сон. Може да се користи, значи, по една или две капсули, 1 милиграм, значи, мелатонине треба да биде доволно за да во рокот половина час до час заспиеме. Дали тоа ќе помогне да пред, има континуитет и спиене, да, да обезбеди, значи, еден континуиран сон од барем 6 часа. Тоа е отприлика доволно. Ако веќе 6 часа, непрекинато спиеме, да, на некој начин. Отприлика, значи, на еден човек му треба некаде помеѓу 6 до 8 часа, меѓутоа тоа е индивидуално. Значи, ако многу малку луѓе функционираат нормално, а спијат помалку од 6 часа, тоа е веќе проблем, а и спијањето подолго од 8 часа исто така не е препорачливо, е контрапродуктивно. Да. Значи, уште еднаш да потенцираме до нашата гледачка, би било добро, нели, да појдете до
аптека да си побарате мелатонин во форма на капсули и да користите матучина и валеријана. Значи тоа е првиот, чекор да кажам, во третманот нема, зборуваме. Нема ограничување колку да, временски да ги користи, нема никаква не, значи, штета. Со оглед на тоа и дека не примала никаква терапија, мислам, тоа е добро да се избегнуваат хемиските лекови. Ова е природна терапија која што е, значи, која се покажала подеднако ефикасна во третманот на несоницата, исто како и хемиските лекови. И да се надевам дека е задоволна гледачката од вашиот одговор и од нашите насоки како да постапи. Се надевам дека ќе го практикува тоа и ќе и се подобри квалитетот на живота, а се разбира пред се на сонот. Кажавме дека има поврзаност со одредени заболувања, ги споменавте срцевите заболувања, значи психичките нарушувања, тироидната жлеза, тука ја споменавме. Што треба да не загрижи? Значи кога оваа состојба треба да веќе почне да не загрижува, бидејќи не сите и не секогаш секој реагира, нели, еве како нашата гледачка, па да појде на лекар, па нели да си го каже проблемот. Честопати секој на своја рака ќе си земе антидепресиви или така натаму, нели, лексилиумче или било што, некои таблети за смирување за да заспие. Колку е тоа добро на своја рака ние да посегнеме по средствата за смирување за да заспиеме и тоа така да го одложуваме, нели? Што би можело? Како обично, значи кога кога се влошува состојба, тогаш реагираме, тогаш сите, вообичаено, да. Меѓутоа, како што кажавме уште на почетокот, несоница треба сериозно да се свати и да се третира уште сам на самиот почеток, затоа што последиците од една хронична несоница, значи од недоволно спиење по полувременски период, може да доведе до сериозни здравствени последици. Прилогот беше одличен и добро спомна се таму дека една третина од живот на човекот поминува во спиење и тоа е значи дел од нашиот биоритам, значи спиењето е дел од нашиот животен циклус, значи меѓу 6 до 8 часа ни се необходни да ги поминеме во спиење. Ајде вака да појасниме, предпоставувам дека знаете што се случува додека спиеме со нашиот организам. Значи самиот процес на спиење пред се обезбедува одмор на нашето тело, на нашиот организам, за да ја надомести изгубената енергија. Како резултат на активностите што сме ги имале предходниот ден. Меѓутоа, самиот процес на спиење особено важен за централниот нервен систем и за мозокот, бидејќи со спиењето мозокот, иако е активен, тој сепак се регенерира и се возобновуваат неговите функции. Инаку самиот процес на спиење или на сон се одвива во две фази, нон-рем и рем фаза, значи, во која што имаме, да речем, во првата една забавена мозочна активност и полесно спиење, додека потоа во следната фаза се јавуваат соништа, значи тогаш сонуваме и поактивен е тогаш мозокот, а и целокупниот, да кажем, пред се кардиоваскуларен систем, белите дробови поинтензивно работа, значи се зголемува, мислам, се забрзува циркулацијата, работата на срцето, потрошувачката на кислород и така натаму, бидејќи, значи од тоа се гледа дека на некој начин сме активни и во текот на спиењето. Како и да е, значи сонот треба да е континуиран, квалитетен од 6 до 8 часа за да можеме да функционираме нормално после тоа во текот на следниот ден. Значи една од мислам првите видливи последици од една недоволно проспиена ноќ ги имаме уште следниот ден, значи поспани сме, уморни, не можеме добро да ги извршуваме нашите секојдневни обврски, раздразливи сме, нервозни, лоша концентрација и така натаму. Ако ова потрае,
значи паѓа квалитетот на на нашиот живот. Е сега после известно време како резултат на пат на имунитетот, значи на општата здравствена состојба, може да се јават и одредени органски заболувања, пред се проблеми со кардиоваскуларниот тракт, проблеми со дигестивниот систем, особено болести на желудникот, па проблеми со со телесна тежина, но несоницата, статистиката вели дека води кон кон дебелење, на кон зголемување на телесната тежина, а главоболки, мигрени и слично, значи тоа се конкретно органски заболувања кои што се од како резултат на нападот на имунитетот, ако е резултат на несоницата. Така. Што треба да преземеме? Еве, кажавме дека сигурно кога ќе се најдеме во една ваква состојба, кога ќе трае подолг период и така натаму, дека сигурно треба да побараме некоја помош. Претпоставувам дека првин ќе отидеме кај матичниот лекар. Меѓутоа, зошто да ги споменеме лековите за смирување, бидејќи кажавме дека сите скоро секогаш кога имаат ваква состојба, претпоставувам дека посегнуваат по лековите за смирување за да нели можат да заспијат. Зошто не треба да се практикува тоа? Ајде да објасниме. Ајде вака, прво би одговорил да на првиот дел од вашето прашање што треба преземе, тоа е едно интересно прашање, мислам бидејќи постојат низа интересни и квалитетни совети кои што представуваат дел од една нефармаколошка терапија, значи нешто што се нарекува хигиено-диететски режим или здрави животни навики кои што треба сите да се обидуваме да ги преминуваме што почесто, а особено луѓето кои што имаат веќе патат од несоница. Тие може да бидат доста корисни, е потоа ако не помагат или во комбинација со нив да се примени медикаментозна терапија. Ја зборуваме кои се предностите и на хемиските лекови и нивните недостатоци и предностите се разбира на на природна терапија. Првиот чекор е да се промени, значи, начинот на живот. Да, значи јас веќе нешто споменав како причина или некои лоши животни навики кои што доведуваат до несоница. Значи избегнување на вечерно досно гледање на телевизија, работа на лаптоп, на телефон, конзумирање нали на алкохол, на енергетски пијалоци, цигари и воопшто внесување на поголеми количини на храна. Значи тоа сам веројатно сите го знаеме, меѓутоа ретко да го практикувам. Значи да се стекне на навика да се легнува најдосно до 23 часот, да се станува во 7 часот наутро, би било идеално, значи тоа се е максимум 8 часа што ни се потребни. Значи зборуваме да стекнеме една навика на ноќно спиење, односно тие 6 до 8 часа да ги поминеме во еден ноќен одмор, тогаш да имаме континуиран и квалитетен сон, да го избегнуваме дневното спиење, значи по планевниот одмор не се број тука во тие 8 часа, а напротив, тој само го одлага вечерното одење во кревет. Нормално дека ако одмориме во текот на денот, на вечер подоцна ќе се легнеме, меѓутоа со тоа работиме, значи стрикно на одиме кон тоа да го пореметиме процесот, значи на легнување, на заспивање, односно да предизвикаме несоница. Понатаму, значи друг совет да кажеме да физичката активност, особено во попладнените и во вечерните часови, биде сведена на минимум, значи премногу замор, исцрпеност, така е контрпродуктивно и знаеме дека од некојаш од премногу замор, така не може да се заспие. Значи да се избегнува тогаш фитнес или спортување во доцните вечерни часови, најмалку 3 часа пред легнување да се завршат физичките активности. Покорисно е да кажеме на краткотрајна вечерна прошетка на чист воздух, да се така еден здрав физички замор да се направи. Потоа пред легнување туширањето, користење да речеме на
на топли напитоци како млеко или чај, ми тоа не е руски чај, да кажеме, кој што содржи, мислам, представува вид енергетски пилок. Значи да се опушти организмот, да се спие во проветрена ладна спална соба, не пред телевизија да се заспие, туку напротив да се пушти на тивка релаксирачка музика или да се чита некоја книга и на тој начин да го опуштиме организмот, да се чувствуваме порелаксирано и полесно да заспиеме. Тоа се, наречам така, некои совети за добри животни навики, со кои што би презеле некои чекори, значи, кон облажување на несоницата. Е, сега, кога тоа не помага, нали? Така, што и да практикуваме, меѓутоа повторно се јави. Така, и обично луѓето и многу полесно посегнуваат по лековите, отколку да применат вака, значи, некоја, мислам, да ги сменат животните навики. Се оди, значи, кон употреба на седативи и хипнотици, кои што во ред, значи, го олеснуваат заспивањето и решаваат несоницата, меѓутоа не се добри, значи, за една континуирана хронична терапија, а она што е карактеристично, тие ќе ни помогнат полесно да заспиеме, но не влијаат на квалитетот на соната. Исто така, тоа се сепак да не забораваме јаки субстанции, чие дозирање треба да биде внимателно, чија употреба. А ако се користат за несоница, секој што се користат оние најмалите минимални дози. И кога се прекинува терапијата со нив, исто така не треба да биде нагло прекинување, туку постепено, значи, да се одвикнуваме, односно да ги користиме се поретко и поретко, значи, бидејќи на тие има доста несакан ефекти, меѓутоа оние најчестите кои што се најлесно видливи се токму при едно нагло прекинување на терапија со седативи и хипнотици. Значи, после долг временски период пациент кој што употребува вакви седативи, ако ја прекине терапијата, имат неколку несакани ефекти или симптоми кои што се видливи, како што се препотување, гадење, повраќање и грчеви, мислам, конвузии, како и стомачни и мускулни грчеви. Тоа се неколку, може би, неопасни, меѓутоа непријатни во секој случај симптоми, несакани ефекти, кои се јавуваат како последица на нагло прекинување на терапијата со хемиски лекови. Секако дека ти имаат и други побројни се несаканите ефекти кои што се јавуваат во една континуирана терапија со нив, како што се главоболки, вртоглавица, сувост на устата, делуваат штетно на црниот дроб, јаменуваат крвната слика, доведува до губење на апетитот, анорексија и така натаму, да не ги редиме сите, доста се чести, значи, и бројни се тие несакани ефекти. И токму заради тоа, значи, медицинските лица, лекарите, фармацевтите, психолозите, мислам, се почесто се вртат кон природата, бидејќи постојат наистина природни решенија кои што може да ги заменат овие медикаменти и на еден ефикасен начин да се справат со несоницата. Кога говоревте околу поврзаноста на несоницата со исто така со некои одредени професии, има многу луѓе кои што мора да работат, нели, ноќно време, трета смена. Оние луѓе кои што ги потенциравте, кои што често патуваат, нели, деловно се разбира, менуваат временски зони. Дали може да се каже дека нивниот проблем со несоница е некако, се извинам, нормален, или пак исто и тие треба да веќе, како да кажем, ако се ногијат во некоја ваква состојба, треба да преземат одредени мерки? Соглед на нивната ситуација, на нивната работа, на нивната професија,
несолницата е нещо, што е нормално, односно е нормално така, да се очекува дека ќе се појави, меѓутоа во секој случај треба да ја третираат. Значи луѓето кои што работат во ноќни смени, кој дали е тоа возрасна популација или млада популација која што не знам, еве се почесто се јавува, несолницата е и студентската популација кои што учат така, или живеат да во ноќните вечерни часови кога треба да се спие. Значи, така не може да се функционира на полувременски период, така што кога се појави несолницата, треба да се третира. Понатаму луѓето кои што често патуваат и особено ми е преку океански летови со менување на временски зони, ајде тука да кажеме дека е тоа типично за бизнис популацијата, нели? За менеджерската популација, редовно кај нив, значи кога се лета, значи со авион и се менуваат неколку часовни зони временски, се јавува тој синдром на jet lag по пристигнување на новата дестинација. Се чувствуваме поспано, уморно, сега тука и стресот игра голема улога, бидејќи нели под стрес ме, под мисла нели како ќе помине патувањето, дали се ќе биде во ред со патувањето, што не очекува во новото место, ако одиме по работа, нели како ќе се заврши работата, дали ќе биде состанокот успешен или не, се е тоа, значи еден дополнителен стрес кој што откако ќе заврши тој ден, ние сме се чувствуваме премногу заморно, поспано, а сепак не можеме да заспиеме. Ако на тоа додадеме дека сме го смениле местото на спиење, значи собата која спиеме, креветот во кој што треба да спиеме, така нели тоа е проблем со многу луѓе, да кога ќе го сменат креветот за спиење, не можат да заспијат, така што несолницата е од сите овие причини, мислам ги следи овие луѓе кои што патуваат, особено ова бизнес популација, кога менува значи временски зони за краток временски интервал. Обично велат, нели, кога треба навечер да спиеме, онаа прва дремка кога ќе ти дојде, тогаш веднаш да се реагира и да се легне во кревет. Така. Обично, нели, ми помина дремката, па не можам сега повторно да заспием. Зошто? Што се случува тука? Како се случува тоа да ние сега ни се спие, па не легнуваме, потоа не можеме па да заспиеме? Не, ако, значи, како што реков, колку си обезбедиме добри услови за заспиење, така, значи, ако легнеме... Значи, треба да си го послушаме тоа што така, ни вели дека значи, веќе е време да си легнеме? Ако легнеме на време, значи во затемнета просторија, значи во затемната спална соба, доаѓа, така. Не, обично таа дремка не доаѓа гледајќи телевизија така, или да. Така. Мито колку е добро да послушаме толку, таа дремка. Да. И сега нормално дека после таа дремка следува едно будење и нарушување тука на континуитетот. Ние веќе сме западнале во, значи во сон, така. Сме го почнале процесот на спиење и нормално дека после тоа треба да смениме местото, значи не сме заспале во соседниот кревет, туку во друга просторија и нормално дека потоа се будиме, велиме нели се расодуваме, па се нарушува повторно сонот. Да, па одново треба да заспиваме, така што тој процес веќе континуитетот на сонот е нарушен и не едноставно. Проблемот е тоа што тоа ни се случува во доцните вечерни часови, кога ние веќе одамна треба сме заспани во собствениот кревет, така да од тука, значи, со тоа не му обезбедуваме еден континуиран ноќен одмор на нашето тело и на нашиот мозок. Да. Правиме прекини и се тоа повлекува да на крајот ние утрето треба да станеме рано или не знам. Во секој случај, се на се, нема да му обезбедиме на телото ни 6 часа одмор, нели, оно што му е потребно. Во прилогот имаше споменато дека ако континуирано неколку дена имате несолница, дека може да дојде и до срце пудар. Точно ли е тоа? Па, може ли сега да предизвика некоја сериозна вака? Не, мислам, сега да, не бодел до тие
крајности сега сепак. Меѓутоа што може да се случи ако континуирано еве неколку дена ви се случува да не можете да спиете квалитетно и нормално. Веќе да, веќе сега споменав. Ајде да кажеме и на пример еве од 2-3 сати само да спиете и толку и да не можете да спиете ако неколку дена еве се случува континуирано 5-6 дена. Што може да се случи? Може ли некој сериозно може ли некој сериозен проблем да се јави со здравјето? Не, значи после тие 2-3 дена она што што се случува и што е прво забележливо е тоа дека се чувствуваме уморни, немаме сила за извршување на нашите приватни професионални обврски, не можеме да се концентрираме, нашите умствени, односно когнитивни способности се намалени. Значи би кажал, прво страда психичкото здравје, значи после неколку непроспиени ноќи, тоа се првите видливи несакани ефекти или последици на несонницата. Е сега нормално дека ако тоа продолжи во континент подолго време, нормално дека ќе трпи нашата работа, нали, околината со која доаѓаме во контакт, стануваме анксиозни, напнати, нервозни. Добро, тоа влие, но не би требало да дозволиме да, толку дена да останеме без. И нашиот однос и према работата, а и према луѓето со кои што. Ајде сега вака да преминеме на она што се препорачува да се зема за заспивање од хербалните препарати. Споменавме мелатонин, споменавме валеријана, маточина. Ајде малку да објасниме за тоа, значи за сите оние кои што не следат, кога нели се соочуваат со вакви проблеми, што е добро да консумираат, како да ги користат овие препарати, дали има штета, нема штета, временски, значи све да објасниме. Да. Веќе објаснивме нешто во врска со мелатонинот. Да, тоа е основната значи, компонента. Значи може секој да го консумира, нема никакви ограничувања. Да, значи за како додаток во исхраната може да го користат возрастни, односно лица над 12 години. Сепак не е наменет за детската популација. Така. Тој, значи, како што веќе споменав, е хормон дел од нашиот организам и основната компонента во овие хербални препарати, во хербалните суплементи, што се наменети за третман на несоница. Тој е неизоставен дел од тие препарати, бидејќи неговото дејство и неговата улога во процесот на заспивање е и најсилна, значи споменав дека тој се создава во нашиот организам во текот на вечерните часови, значи во период кога веќе е темница, значи после заоѓањето на сонцето, почнува да го лачи епифизата во централниот нервен систем. И тој представува еден регулатор на нашиот внатрешен часовник, значи одредува кога тој се влачи кога неговата продукција е најсилна во тој период, ни кажува дека е време за спиење, значи односно одредува кога е време за спиење, колку време значи треба да спиеме, а кога треба значи да сме будни. Значи би потенцирал, тоа е најосновната и најбитната компонента во хербалните препарати наменети за несоница, а многу подобар ефект дава ако доаѓа во комбинација. Среќа има такви препарати денес на пазарот, значи ако искомбиниран со билни екстракти од валеријана и маточина. Постојат повеќе билки, како што се освен валеријаната и маточината, и камилицата, дивото нане, босилекот, сите тие во традиционалната медицина се користат чаеви од нив, како благи седативи, нели, за полесно успивање и опуштање. Меѓутоа, еве, денес постојат, значи, за да не подготвуваме чаеви, нели, или така, постојат да и во облик на капки, нели, познати се капките од валеријана, например, така натаму, како средство за успивање. Затоа не биде полесно, значи, постојат готови фармацевски форми во облик на капсули, кои што го содржат мелатонинот и екстрактот од валеријана и маточина. Овие билки имаат покрајниното благоседативно дејство, имаат и благо антидепресивно дејство, го опуштаат организмот и ги подобруваат умствените способности.
Така што намерно и се комбинираат, вака се додаваат во овие хербални препарати заедно со мелатонинот, за да придонесат за едно лесно заспивање и да обезбедат еден континуиран, барем 6-часовен ноќен одмор или сон. Дали се препорачува само, како што потенциравте и предходно половина час пред спиење, да се земат или може, например, и етематочината, валеријаната и преку денот да се користат? Па не, овде зборуваме значи, за... Само за навечер. Иако се додатоци во исхраната, сепак нивото дејство е да призвикаат сон. И се препорачува значи, да се користат кога планираме да заспиеме. За да спиеме, значи, некаде половина час пред времето за заспивање, односно за легнување, да се земе една или две, до две капсули слободно може, значи препарат кој содржи мелатонин, валеријана и маточина. Така. Ова комбинација. Интересна е комбинацијата. Постои уште една комбинација која покрај овие три состојки го содржи цинкот. Тој е познат нали, елемент и минерал кој има повеќе кратна функција во нашето тело. Меѓутоа, се комбинира со овие три од едноставна причина што тој директно учествува во синтезата на мелатонинот. Па затоа е додаден, постои таква формулација, значи каде што покрај мелатонин, валеријана, маточина, има и препаратот има и цинк, така да тоа е веќе еден препарат со нешто посилно велиме дејство за кратко време се предизвика сон. Кај лицата кои што патуваат кога се менуваат временските зони, тогаш се препорачува и во текот на денот, нормално се таму каде што стигнуваат на новата дестинација, таму може би е ден, меѓутоа во секој случај за да им се прилагоди биоритамот и за да нивните физиолошки и биолошки процеси се вратат во некоја нормала, се препорачува значи, земање на мелатонин и на, вопшто мислам, на овој препарат, една капсула по пристигнувањето, уште првиот ден, а потоа на вечер, значи, пред легнување и во текот на следните неколку дена, половина час исто така пред легнување да се, да се користи еден ваков препарат. Така. Кирил, сакала само накусо да ми кажете дали сте правеле некои статистики, бидејќи како нели оди глобализацијата се развива, техниките излегува компјутерите нели за разлика од многу оние нели давнешни времиња. Колку е поврзаноста со ова нова технологија, со овој начин на живот, со ова стресно наше живење нели секојдневно да се развие повеќе несоницата од порано. Затоа и нели имавте кампања во однос на несоницата пред околу две недели траеше кампањата, меѓутоа ние еве малку како се вели доцниме со тема, така. Меѓутоа никогаш не е на одмет да се обработи. Така, па да. Колку е влијанието на овие мобилни телефони, лаптопи, компјутери и така натаму за да нели уште повеќе се делува на луѓето? Статистиката велика се уште од несоница најмногу страда популацијата во средната возраст, значи средовечната популација. Меѓутоа тука во голем процент од таа популација отпаѓаат пациентите со веќе споменатите психички заболувања. Но она што е карактеристично веќе за денешно време, значи е тоа дека оваа глобализација, овој современ брз стил на живот влијае, мислам, значи и на процесот на спиење, односно директно преизвикуван. Во секој случај, несоница, делува значи, и така многу. Значи, тука веќе зборуваме за стресот, кај помладата популација. Значи, се повеќе се снижува таа возрастна граница и несоницата се повеќе се јавува кај помлади. Значи, особено кај она менеджерска популација меѓу 30 и 40 години, тоа е сепак млада популација, бидејќи преголемите работни обврски што ги имаат тие луѓе, повлекуваат стрес, опасни се тие стресни ситуации, незалудно и стресот се нарекува менеджерски синдром. Така што тоа е една, мислам, има тесна поврзаност помеѓу стресот и несоницата токму кај оваа популација. Во секој случај има голема улога, тука ќе мора да завршиме, значи уште еден апел до нашите гледачи да не консумираат таблети
за смирување кога имаат ваков проблем, туку да го консумираат она што го препорача мелатонин во комбинација со маточина, валеријана, се разбере за да може да си ги санираат проблемите со заспивањето. Ти благодарам за денес, се надам во некоја следна прилика со некоја друга тема. Благодарам јас. Почитувани мои тука никаде ќе ве поздравам за денес, се надевам дека бевме интересни. Ве задржавме нели до крај на емисијата, го задржавме вашето внимание. Ние повторно се гледаме за 7 дена во исто време, значи од сега ви најавувам, ќе говориме на тема гастритис или воспаление на желудникот и проблемите со желудникот и се надевам дека еве и тогаш ќе бидете со нас да не следите. Во останувам во добро расположение, во убаво расположение, имајте добро здравје.